Едноставно имаш денови што не можеш текче да чепнеш. До ден денеска несебично сум гладна за успеси. Секој што е во овој спорт, буквално мислам дека е гладен, се сака повеќе, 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 никогаш доста. Мотивација никој пат ми нема опаднато. Освен, ете, имам некои периоди што секој имаме такви периоди, едноставно идеш, не можеш да се поврзаш со мускулот што го вежбаш, зашто не е туку така ние да идеме у теретана само тегови да креваш и тоа е тоа и да пазиш на исхрана. Не, ти мораш да се фокусираш со мозокот на тој дел што го тренираш. Едноставно имаш денови што не можеш текче да чепнеш, но не треба да се откажеш. Денеска ако не ми е денот, може утре, задутре или постепено умерена доза, умерена килажа ќе ставиш, што секој го имаме осетено тоа, посебно кога сме, ете, или на нула хидрати, посебно баш она завршни фази, што ти да е налет, ќе речеш, и припреми, и се, знаеш, онака тешко ти оди.